Izvini. Se ubi, se skršiv, se uništiv od rabota denes. Zemi belo, brat, kje te sredi. Кокаин филм ви прикажува. Последната црта. Амбициите, страстта и желбата се претвораат во кошмар. Да си успешен значи и да си подготвен во секој момент да ја зграпчиш вистинската шанса. Успехот никогаш не доаѓа кај тебе. Човек треба сам да стигне до успехот. Сам да стигне до успехот, се извинувам. Каде застанавме? Филмот кој мора да го пропуштите. Филмот кој ќе сакате да го премотате назад. Земи било, ќе те среди. Не. Животот е мојот филм.com.mk.